ве повикувам да гласате за број 19. Пазете, број 19. 19 декември е патронот на градот Свети Никола. Од кога почна, од кога го поставивте прв пат во историјата на Прилеп, донесовте да има градот патрон. 19 декември, Прилеп тргна напред, нема враќање назад. Да гласате за број 19, за победнички Прилеп, за продолжување на сите проекти, за нови проекти. Бројот 19 е Горан Пандев, кој дава голови за македонската репрезентација. А овој број 19 ќе постигни хет-трик за Прилеп! За Прилеп! За Прилеп! Со оваа програма од 400 проекти за европски Прилеп. Да дадеме поддршка за кандидатурата на сегашниот успешен и иден градоначалник на Прилеп, Марјан Ристевски. И на советничката листа, на советниците на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, на Никола Димевски, на Силвана Пашовска, на Ратко Наумовски и на сите останати зад мене кои што ќе бидат партнери на градоначалникот, ќе ги поддржуваат проектите од програмата, ќе му помагаат и заеднички ќе ги оствариме овие проекти кои што се ветени од страна на ВМРО-ДПМНЕ и на Марјан Ристевски. Драги пријатели, дозволете на почетокот да се осврнам на оваа важна работа. Знам дека повеќето од вас го знаат тоа, но сѐ уште има луѓе кои што добро не го знаат дека градоначалник без мнозинство на советници е како градоначалник со врзани раце. Ако сакате да поддржите градоначалник, ако сакате да го поддржите во случајот овде Марјан Ристевски, тогаш истовремено покрај за него треба да гласате и за советничката листа. Затоа што според нашите закони, за да може градоначалникот да донесе одлука за нешто да изгради, да направи, да создаде, да направи некое дело, тој мора да има одлука и од мнозинството советници во советот. Ако ги нема, ако ја нема таа одлука, тој нема да може да ги реализира проектите. И затоа јас насекаде низ Македонија велам дека нашата програма важи само под услов ако градоначалникот што ќе биде избран има мнозинство во советот кои што ќе му бидат партнери во остварување на ветените проекти. Ако го нема тоа мнозинство, не сакаме да ве лажиме или да бидеме неискрени да ви кажеме дека тој ќе може да ги направи оние проекти кои што ги ветил. Затоа што нема да може. Затоа што се покажа дека во сите општини каде што СДСМ имаше мнозинство, а ние имавме градоначалник, кочеа колку што можеа.